Ние продолжуваме со Студио 1. Следен гостин е Виктор Илиевски, директорот на Македонската филхармонија, од каде што за летово, односно за следниот месец, веќе најавуваат богата програма и нови спектакли кои што македонската публика за прв пат има можност да ги види. Меѓутоа, пред да почнеме со разговорот со директорот, предлагам да погледнеме промо материјалот за она што не очекува од Македонската филхармонија. Внимание! Не пропуштајте го најголемиот 3D мапинг спектакл 3 јуни. Македонска филхармонија и 3D Project Studio ви го прикажуваат проектот и коњите ги убиваат, зарем не? Неповторливо 3D доживување со звуците на легендарните хитови на Лед Цепелин, поддржано со нотите на големиот Дмитри Шостакович, несебично подпомогнато од миленикот на Кјубрик, Арам Качатурија, заедно со актерското мајсторство на Дејан Лилич, неповторливиот музички аранжман на маестро Емин Джиан, 3D магијата на Милчо Узунов и режисерската виртуозност на Златко Славенски. Разбудете ги сите сетила и уживајте во најспектакуларното 3D мапинг шоу. Карти во продажба во Македонска филхармонија и на МК Тикетс. 3 јуни. Не пропуштајте. А ние сме назад во студиото, како што најавив, Виктор Илиевски, директорот на Македонска филхармонија, е наш гостин. Господин Илиевски, добре дојдовте во Студио 1. Оно што може да го погледнат и нашите гледачи сега е оно што го подготвувате, ги убиваат и коњите, зарем не, е всушност делото кое што ќе се го представи Македонската филхармонија. 3D мапинг се споменува, технологија која што во изминатиот период се најава како најсовремена и најмодерна технологија. Дали можете да им објасните на гледачите зашто всушност станува збор, што е она што ќе може да го видат? Поздрав до вашите гледачи. Станува збор за 3D за прв пат во Македонија, 3D мапинг шоу, каде што ќе има комбинација на мапирање во салата, новата сала на Македонска филхармонија, глумење и се разбира најглавниот дел, музичкиот дел, каде што нашиот Емин Джиан ги има аранжирано и востановено сите тие музички детали за овој настан. Ние за Image PR агенцијата имавме еден настан во декември и видовме дека е со голем резултат и огромен интерес во јавноста и од тој начин сакавме да поставиме во програма, во нашата концертна сала, ова големо шоу, каде што на 3 јуни ќе биде представено со глумецот нашиот Дејан Лилич и во комбинација Милчо Узунов 3D продукција и се разбира Златко Славенски, кој што е режисер на овој настан. Невиден и еве поканувам публиката да види за што станува збор. Станува збор за дел од хитовите на Лед Цепелин, Хачатуријан и Шостакович, четврта и шеста и осма симфонија, каде што ќе бидат најбитните делови музички за публиката. Така, Златко Славенски може би еден од најмултимедијалните и ликови кои што експериментираат и не се плашат да експериментираат кога станува збор за уметноста. Насловот и коњите ги убиваат, зарем не? Постои ли некаква символика во ова, порака некоја може би? Видете, тоа е дел од Сидни Полак филмот, каде што испреплетени се темите од филмот, меѓутоа содржината еве да не ја објавуваме за јавноста, да можат да ја видат. Меѓутоа станува збор еве за еден музичар кој што е со триангел, кој што на некој начин ќе биде дел од оркестарот на Македонската филхармонија, кој што ќе го игра Дејан Лилич, и еве да некој мал ситен детал да откриам во однос на ова шоу. Така, знае ли македонската публика да препознае една ваква продукција во која што се вложува на вистина многу и да тоа да го цени со своето присуство? Точно така, ние го видовме ефектот од тој настан кој што го споменав во организација на Image PR и заради тоа ние пристапивме нормално во програма и покрај нашиот железен репертуар кој што го имаме во нашата редовна годишна програма на Македонската филхармонија, на вистина и со перформансите кои што ги има објектот, се разбира и со осветлувањето и еве со проекторите кои што ги добивме, да на некој начин добиеме еден еклузивен и оригинален настан. И мислам дека публиката ќе биде многу задоволна.
Токму околу тоа и сакав да ја прашам, бидејќи на 6 и 7 јуни веќе имате најавено нови настани, филхармонија на отворено. Сакав да прашам зошто токму филхармонија на отворено го носите африканскиот вокалист Феми Кути. Дали македонската публика е запознаена со африканската музика и дали звучи примамливо за нив? Тоа е прашање кое што подоцна ќе ја прашам, меѓутоа оно што ме интересираше е зошто на отворено, дали можеби македонската филхармонија и покрај најсовремената зграда ги нема условите за да ова го изведе внатре? Не, ние по традиционално 10-ти години и веќе имавме концерти на отворено кои што навистина добија голем призвук кај нашата публика цената и мислам дека тој проект на некој начин се продолжува, меѓутоа во нова констелација заедно со град Скопје тука влегува, заедно со Кино Милениум и ние се разбира тука влегува и нашиот партнер Пакомак кој што еве подоцна ќе кажам за нивното влијание во врз овој настан, каде што и за првпат каниме како филхармонија, сметам дека сме на доста институција, бенд кој што има светски рамки, во светски рамки, баш е поран овој настан на 7 јуни, бидејќи они се на турнеја, европска турнеја, бендот, Positive Force, начело со Феми Кути, значи африканецот кој што е роден во Лондон, и мислам дека Скопје заслужува една нова димензија, во смисла на тие ритмови кои што ги имаат африканците, се гледа дека на сите голем број настани и еве летниот период да навистина публиката ужива во тие афробит ритмови за да на некој начин им се понуди нешто ново, меѓутоа квалитетно и за прв пат филхармонијата носи бенд заедно со Министерството за култура, се разбира, кој што навистина има светска слава. Нивниот албум Африка for Africa беше номиниран два пати во 2010-та за престижната Греми и мислам дека македонската публика заслужува едно еден ваков настан. Се разбира на 6-ти заедно со Кино Милениум ќе се проектира исцелител нашиот македонски филм од Ѓорче Ставрески и сметам дека тој филм ќе биде исто. Зошто токму исцелител го избравте за ова? Тој дел е на МКЦ, значи во настан влегуваме ние и МКЦ и мислам дека они имаат нивна програма и сметам дека тој дел е во нивниот домен. Така, неодамна се отвори новата зграда на македонската филхармонија, меѓутоа отварањето помина, да не речам, скандалозно, со оглед на тоа што доби етикета дека е партиска својна, со оглед на тоа што имаше само одредена политичка партија кадри. Вие сте релативно нов директор, една година сте на чело на филхармонијата. Дали полека успеавте да ја ослободите оваа институција од тие партиски етикети и рамки? Видете, 21 мај точно така беше отворена без технички прием и употребна дозвола. Со моето доаѓање на чело, јас во Министерството за култура веднаш ги пристапив моите ставови јасно и во јавност ги искажав дека филхармонијата која ќе биде финално завршена со сите пропратни документи, ќе отвориме и новата сезона. Исто така имаше мало пролонгирање, меѓутоа една институција која што е 73 години постои, сметам дека треба да биде пример и за сите други институции, се разбира за цел државен апарат, дека треба да се ослободи од било какви партиски влијанија, бидејќи во музиката, знаете, не сме да има компромиси, бидејќи уметниците навистина се најблагородната професија која што имаме и сметам дека јас допринесов заедно со Министерството за култура и Штраба, компанијата која што беше изведувач на објектот, најдовме заеднички решенија и се разбира Министерството за транспорт и врски со комисијата која што ја имаше назначено, утврдивме дека сите тие технички перформанси во објектот се како што треба и по добивањето на употребната дозвола ние отворивме и новата концертна сезона, бидејќи луѓето навистина не се свесни. Доколку се случи било каков некој проблем или инцидент, ни една агенција, односно осигурителна компанија, не ги покрива ниту еден трошок, а се разбира државата би плакала огромни пенали врз ако се случи нешто врз некој солист, странец, делигент и така натаму. Така, значи можеме да заклучиме дека нема технички недостатоци во зградата со оглед на тоа што имаше и нели контроверзија околу самото нејзино градење, а и всушност е дел од проектот Скопје 2014 за кој што веќе видовме. За среќа еве и публиката, се разбира, и голем број на гости кои што ги имаме и солисти, диригенти, се разбира, и странци кои што доаѓаат и ја посетуваат еден од најрепрезентативните објекти од тој цел склоп од Скопје 2014. Се
разбира со сите свои перформанси и технички можности и се радувам што еве ние како генерација уметници добивме еден таков објект и се радувам што еве и новата влада го исплати целиот долг кој што го имаше и кон Гранит и кон Штраба како изведувачи и на основа на тоа еве ние како институција издействувавме и нов концертен клавир Стенве од 160.000 евра како донација од Штрабак бидејќи беа благодарни на односот кој што ги има и третманот од владата, новата влада и огромниот долг кој што беше наслед. Предходната директорка, односно во нејзиното работење беа констатирани низа недоследности и неправилности откако вие стапнавте на оваа функција, дали можеби најдовте уште нешто што се случувало со текот на годините бидејќи оваа македонската филхармонија можеби беше и некако заборавена во изминатиот период, можам слободно да кажам. Можам да кажам дека имаше нелогични фактури од типот на плаќање на идејни решенија за камен темелни кои чине околу 300.000 денари, чуни некои износи, меѓутоа тој цел мој извештај го дадов во Министерството за култура и се разбира има институции кои што треба да изреагираат во однос на... Меѓутоа, за среќа, сметката на Македонска филхармонија, собствената беше без долгови и сметам дека од еден позитивен импулс дојдов на позицијата, со имаше голем број на проблеми околу, како што кажав, објектот, вклучувајќи го приклучок кон парното, бидејќи ние ќе моравме да се враќаме во домот на армијата, бидејќи немаше направен приклучок, имаше веќе распишани избори, за среќа најдовме соломонско решение со Министерството и компанијата БЕК, кој што го изведе тој дел за да не приклучи и на 14 октомври го добивме и парното пред самото пуштање на грејната сезона и сметам дека во овој период на вистина филхармонијата може да се горде и со функционирањето, се разбира со конечно на некој начин еден бренд кој што привлече голем број на спонзори, партнери кои што ја помагаат, како што кажа, добивме клавир, добивме огромна поддршка и од Пакомак кој што вложива во интериерот, се разбира еве за самиот концерт на отворено, заедно ќе направиме кампања за чистење на целиот смет после концертот да бидеме пример почнувајќи од нас уметниците, да градскиот парк се исчисти после настанот, да не се остави тој смет кој што се остава после голем број на настани на отворено и се разбира садење на дрва и трева околу филхармонијата и разубавање на тој простор. Се надевам дека во најскоро време и тој див паркинг кој што е околу филхармонијата ќе биде разрешен и ќе биде претворен во еден убав прекрасен парк. А што се однесува до Министерот за култура, веќе потврдено е дека ова Министерство ќе препадне дури и кај друга политичка партија. Министерот Аладјозовски по една година заминува од оваа функција. Како вие би ја оценили соработката со него, односно филхармонијата со Министерството, како одеше таа комуникација до сега? Значи, како директор на филхармонијата можам да кажам најодговорно дека имавме одлична соработка и огромна поддршка од министерот и самото министерство. Самиот министер во разговорите зборува и зборуваше дека секој кој што ќе има добри проекти беа на разгледување без никакви резерви, бевме поддржувани, се разбира. Морам да истакнам дека во оваа скоро година дена, за прв пат после 11 години, се пристапи кон подготвување драфт верзија на колективен договор во културата, кој што не беше подпишан, не е подпишан од 2005 година, и закон за култура кој што беше донесен по брза постапка 2014 година, бев дел од комисиите за промена на одредени нелогични работи кои што беа втемелени во тој закон и обременети бирократски врз уметниците и врз сите други вработени во културата. И мислам дека тој пат без оглед на целата ситуација треба да се продолжи во културата и сметам дека засегнатите, односно уметниците и сите носители на дејност од институциите треба да бидат вградени во системот на културата за да има квалитетни решенија. Така, дали во скоро време овој колективен договор ќе биде подпишен и очекувате ли коректната соработка со Министерството да продолжи исто промената на партијата која што ќе го... Да, се разбира, сметам дека тука станува збор за генерална политика која што, без кој патоказ не смее да се истапи од тој главен коридор кој што на вистина
а одлично тргна работите и сметам дека треба да се продолжи и со поголема динамика, за да на крај навистина уметниците добијат и валоризација на трудот, бидејќи навистина во културата има огромни разлики и во платите, и звањата не се платени. Еве, отпочна и таа постапка во музеите, библиотеките, конзерваторските центри и се разбира уметниците да бидат врвно третирани, бидејќи навистина заслужуваат. Имаме една филхармонија, една македонска опера и балет, национални театри, така да сметам дека уметниците треба да бидат платени како што треба. А дали тоа беше така досега и дали уметниците беа третирани онака како што треба да бидат третирани? Видете, отпочнати се постапките. Еве, владата за секој наш дополнителен настап пристап, еве, имаме конкретно концерт сега на 27 мај за 1000 години од Охридска архиепископија, каде што филхармонијата е дел од програмата и навистина владата дава дополнителни средства и валоризација на уметниците, што не било случај во претходните времења, каде што со налог едно писмо од владата беа донесени во институциите и мораше да се функционира по налогот. Така да, мислам дека има огромна разлика и сметам дека голем број на од уметниците го промените ги почувствуваат веќе. Така, ви благодарам господин Илиевски за вашето гостување и на вас исто така што е пракса во Студио 1, вие подаруваме книгата од нашата Санта Аргирова, Времето на Перонов, еден политички трилер кој што се надевам ќе ви се допадне. Фала. А ние почитувани гледачи, по кратката пауза продолжуваме со останатите содржини предвидени во Студио 1. Останете со нас. Една минута на еден ТВ. Контакт на